По распишаниот јавен оглас за изработка на идејно решение за нов грб и знаме на адреса на општината Чешиново Облешево пристигнале идејни решенија од тројца автори. Комисијата за спроведување на постапката ги разгледала пристигнатите идејни решенија и предлогот од авторот, потпишан со шифра Престолнина на штраковите, го доставила до Советот на општината. На својата редовна седница, одржана на 9 декември 2014 година, Советот на општина Чешиново Облешево донесе одлука со која го усвои предлогот на комисијата. Како автор на идејното решение Престолнина на штраковите се јавува Стојан Чевеличковски, кој важи за автор со големо искуство во креирањето на грб и знаме на повеќе општини во Македонија, меѓу кои се новото знаме и грб на општината Свети Николе, знамето на општината Охрид, како и знамето и грбот на општината Крива Паланка и многу други општини. Во тек е процедура за регистрација на новиот грб и знаме на општината Чешиново Облешево, кој по официјалната регистрација во Централниот регистар. Стариот грб и знаме на општината Чешиново Облешево ќе бидат надвор од